Благодарам на репликата, мора да се дообјасниме до некои работи. Реков, овие лица кои ќе земат лиценца за советодавни лица, никој не и гарантира со законот, никој во министерството не гарантира што ќе биде со нив кога ќе заврши проектот. Тоа е проблемот во законот. Колку и да е добар законот, кога нема да го регулирате финансирањето, законот ви е слаб. Во однос на тоа што порано имало земјоделски производи на пазарот, сега нема. Тоа е лошата политика на СДСМ и ДУИ. Тоа сакам да ви го кажам. Ланската година во Источна Македонија сливата остана на стеблата. Падна на земјата, никој не ја допре. Немаше откуп. Тоа е политиката која ја води оваа влада. Не може да обезбеди откуп. Тоа е работа на владата. Затоа е лоша состојбата со земјоделието. Благодарам.